Благодарам, благодарам на вниманието и почитувањето. Ние доаѓаме со министр Дамјан Манчевски од пратенички прашања, одговаравме на прашања и продолжуваме дебатата денеска. Доаѓаме со граѓанските организации заради тоа што сте многу важни. Сите веројатно сте свесни каква историска улога одигравте и свесни сте дека сега нема назад. Без граѓанските организации повеќе Македонија никогаш не може да оди напред, но истовремено сега следува и оврската. Да се биде партиципиент и вклучен во се, очите да бидат отворени. И како вели Платон, цената која добрите луѓе ја плаќаат за индиферентноста кон јавните политики е над нив да владеат лоши луѓе. Тоа значи добри луѓе, почитувани присутни, почитувани граѓански активисти, представници на владиниот сектор, представници на Македонскиот центар за меѓународна соработка, почитувани представници на Civica Mobilitas, на Швајцарската агенција за развој и соработка, на Шведскиот институт за јавна администрација. Активно учествувавте сите во реформските промени со кои што ја поставивме и ја движиме Република Македонија стабилно на патот на Европската Унија и на НАТО. Вашето теренско, grassroot искуство, долгогодишната работа, анализите за клучните состојби во државата и од директен интерес за граѓаните на Република Македонија помогна кога го создававме реформскиот план 369, а еве и овде ќе се обврзам, иако соработката со голем дел од вас е интензивна, дека граѓанскиот сектор останува активен дел и од практикувањето на политиките на владата и односењето промените на сите нивоа. Постигната е свест дека на владиниот сектор и граѓанските организации се едно од најважните алки меѓу граѓаните и системот. Зошто? Затоа што ни се необходни сите можни и надворешни и внатрешни механизми со кои што промените се воопшто можни. Проектот Граѓаните за Македонија на МЦМС и на донаторите од Швајцарија и шведската влада на Република Македонија силно го поддржуваме и ќе одам и чекор понатаму. Граѓаните за промени не е само проект. Беше идеја кога застанавме заедно во одбрана на демократските и европските вредности, а еве веќе една година за мене како премиер из ова реформска влада стана политичка идеологија. Знаете дека тоа подразбира подготвеност за алоцирање на моќта до општеството, тоа моќ под наводници секако, затоа што власта никако не би смела да се подразбира како моќ, туку како дадена доверба од граѓаните и должност кон граѓаните. Реков и ќе повторам, се развластивме кон граѓаните и кон општините и продолжуваме да се развластуваме. Да, владата е политичка, како што предвидува нашиот политички систем, но фокусот мора да биде кон граѓанските интереси. Затоа ги вклучивме мерките од документот на граѓанските организации за итните демократски реформи, познат како Blueprint, низ серијата консултации со представниците од граѓанскиот сектор. Уште во првите месеци, владата го измени својот деловник за работа и го продолжи рокот за коментирање на ЕНЕР од 10 дена на 20 дена, овозможувајќи двојно повеќе време за коментирање по голема достапност на сугестиите, коментарите и критиките. Ги усвоивме амандманите на одлуката за формирање Совет за соработка и развој на граѓанскиот сектор, настапивме проактивно кон оваа идеја за воспоставување вистински заеднички совет на граѓанските организации и на владата и веќе се назначени 16 членови на Советот од граѓанските организации и 15 членови од институциите. А за слабостите што излегува на површина се подготвени веќе предлог препораки за подобрување на самата одлука. Во врска со стратегијата за соработка со и за развој на граѓанскиот сектор 2018-2020 година, дадовме оценка на акциониот план и веќе има повик до граѓанските организации да се вклучат во работните групи за подготовка на новата стратегија. Советот за соработка е најасниот пример на директното партнерство со граѓанските организации, што вие сами го создадовте како модел. Со цел да осигураме дека Советот и стратегијата ќе бидат поставени на здрава основа, Европската Унија обезбеди финансиска поддршка и услови за имплементација, но и алатки за следење на имплементацијата кои што се јавни и достапни за сите. Владата започна да развива адресар на граѓански организации во форма на отворени податоци,
што ќе ги користат институциите во текот на процесот на креирањето политики и одлуки. Со цел да се осигура дека сите граѓански организации кои што се заинтересирани имаат можност да придонесат, владата подготвува формулар за регистрација што ќе биде јавен, но исто така ќе ги повика сите регистрирани граѓански организации во Македонија да бидат дел од таа база на податоци. Воведуваме и пракса отворени денови на иницијативи од граѓанските организации. Еднаш месечно, која ќе се презентираат иницијативи чии што фокус се демократски и економски просперитет на Македонија, она што е клучна владина определба. Го заокружуваме според последните информации датумот за првиот состанок некаде на почетокот на јуни. Посветени сме многу на проектот Отворено владино партнерство 2018-2020 и на консултативни средби со граѓанското општество за сите важни прашања за граѓаните од областта на секојдневниот живот во унапредување на институционалните услуги, но и за клучните стратешки државни интереси. Во интерес на процесот, треба да се биде внимателен околу информациите за разговорите што течат околу спорот што ги кочи нашите евроатлантски интеграции. Но вие сте партнер на владата и сакам секако и со вас да споделам. Република Македонија никогаш не била поблиску до изнаоѓање достоинствено решение на спорот со Република Грција, кој што истовремено ќе го зачува и зајакне нашиот идентитет. Постои можност за такво решение за кој што последниот збор ќе го имаат граѓаните на Македонија на референдум. Покажав лидерство во тешкиот проект Вистината за Македонија, дадовте и доверба и поддршка затоа што бев веројатно искрен со вас и соработував отворено и принципиелно. Сите процеси што следуваа понатаму, во кои што чекоревме заедно, се наш заеднички успех. Јас сум подготвен за нашата држава повторно да покажам лидерство за заедничко добро на сите граѓани, за напредок и за развој на државата, сочувајќи го дигнитетот, идентитетот и суверенитетот на нашите граѓани и на нашата држава. И ве повикувам да учествувате, да се приклучите во овие историски моменти повторно, заедно да ја обезбедиме едината на државата и да се ослободиме од спорот, од каменот, што повеќе од 25 години ја влечеше Македонија како тек надолу. Потребно ми е мене како премиер и на владата да продолжиме со активната двонасочна отвореност и соработка и да дадете подршка како граѓанско општество за економски развој и просперитет на Република Македонија. Вашата проактивност во нудење на решение денеска веќе е клучна. Можни се, достижни се и датум за Европската Унија и покана за НАТО. Ако во тоа успееме повторно, секако тоа ќе биде заеднички успех. Граѓаните за промени, ви благодарам што ја препознавте должноста, прво како достоинствени граѓани на оваа држава, а потоа и како организации што придонесувате во обезбедувањето светла иднина за нашата заедничка Република Македонија. Продолжуваме заедно. Благодарам. Првото прашање било што ќе преземе оваа влада да се осигура спроведување на стратегијата. Второто е конкретно за финансирањето или одржливоста, како би ја рекле, и дека има голема потреба од значително зголемување на државниот буџет за граѓанските организации, бидејќи Македонија битно заостанува. Само за споредба, ние сме околу 5 до 7 милиони евра вкупно финансирање од државата за сите невладени организации, во Хрватска е тоа 230 милиони за перспектива. И тука има неколку реформи што треба да се направат. Првото е зголемување на буџетот и нашиот некој таргет кој го имаме разговаран е 20 милиони до 2020, а до 30 милиони до крајот на мандатот на оваа влада 2022 некаде, ако немаме избори предвремени. Втората би било да нема различни видови поддршка, не само проектни на финансирање, туку институционално, односно, како што Цивика Мобилитас помогна на околу 50 организации, да се поддржи веќе добрата работа на самите организации, а не да биде проект за проект, туку институционално и подолгорочно. Дали ќе се формира фонд за кофинансирање на европските проекти, за да се обезбеди оно што европјаните го бараат како дополнително финансирање, и дали би имало формирање на национална фондација за финансирање на граѓанското општество. Значи, еден пакет од финансиска природа и во тој дел, последното прашање е да поминат две минути.
само за игрите на среќа, дали ќе се во законот пишува 50% дека ќе се користат за граѓанска ренација, а сега само 5%, па дали тоа ќе се промени да се усогласи како што било планирано. Поверете. Благодарам. Веројатно е едно од најважните прашања пред кои што и граѓанскиот сектор, но и државата, а со тоа и владата е исправена. Ова што го кажав за да споделам и одредени факти и аргументи кои што досега ги имаме постигнато, секако се дополнителна потврда на тоа што и сега ќе го кажам. Лично јас како председател на владата и целата влада, сигурно и парламентарното мнозинство, заради тоа што многу често имаме дискутирано во тој правец, сме свесни, односно постои голема awareness, односно свесност за капацитетите кои што се изградени во граѓанскиот сектор во Република Македонија. И тие се од драгоцена и непроценлива вредност за државата. Ако сме паметни како држава, тие капацитети ќе ги искористиме. Не само заради нашите интегративни процеси. Имаме многу што дома да унапредуваме. Од секој аспект како квалитативи на живот за сите наши граѓани. Ова ќе го потврдам заради тоа што имав бесцената, да ја кажам, прилика да соработувам со граѓанските организации заради една стратешка цел. Еве да ги вратиме демократијата, европските вредности, слободата во државата. Сум политичар, водам политичка партија и видов колку посилни, неспоредливо појаки капацитети има во граѓанските организации од колку во политичките партии. Политичкиот систем ни е таков да политичките партии пенетрират после во извршувањето на власта. Овој пат се случи малку поинако, има многу граѓански активисти во извршната власт, но веројатно тоа не е доволно. Ова го кажувам за мојата лична свесност, а веројатно и сите други од владата може да го потврдат, не знам колку се подготвени да го признаат. Капацитетноста изградена во граѓанските организации веќе е преточена во соодветни стратешки документи на владата. Зошто? Заради тоа што излезе поради вашите анализи, поради вашите ставови, вашите време, часови и ноки посветени на создавање на длабински анализи, кои што денеска се решенија за имплементација во Република Македонија, кои што секако треба да го унапредат севкупниот квалитет на живот на граѓаните. Од тука, сакам да знаете дека владата е подготвена да обезбеди одржливост на граѓанските организации, затоа што во друг случај ќе си пука во ногата, односно ќе ги изгуби тие капацитети. Го кажувам ова од прагматични причини, за да знаете дека насушна, необходна потреба граѓанските организации се на државата, Република Македонија. И затоа вака почнав. Сега го подготвивме обществото и сега нема назад. Ако тоа нема назад, владата треба да ги обезбеди можностите за одржливост и креација, дополнително и создавање на капацитети кај граѓанските организации, кои што се целосно на располагање на Република Македонија. И сега се работи за парите, и парите не се проблемот, и пари нема, така да, но за оваа работа секако ќе најдеме. Многу е важно кои ќе бидат алатките на распределбата на парите. Верувам дека владата, министерот за финанси, јас и другите министри, секако и парламентарното мнозинство, треба да определиме буџет и да го алоцираме. И нашата работа треба да застане до тука. Веројатно, добрите меѓународни пракси, кои што вие најдобро можете да ги проучите, треба да ни ги предочите кои се, за да можеме да ги канализираме тие буџетски средства во некоја фондација, фонд или како и да е, каде што на еден транспарентен начин ќе одлучувате вие за нивната распределба или како тоа го прави модерниот свет. Ако оставите во раците да биде тоа алатка на политичарите, ќе го изгубиме духот кој што граѓанските организации го имат, а тоа е, како што рекол Платон, да бидат севкупниот мониторинг на тоа што го работи извршната власт, која што ја доверена секако од граѓаните на извршната власт. Од тој аспект, одговорот е да, Македонија е подготвена, политичка подготвеност има во владата, треба да го знаеме точни моментот кога тоа е навремено да се направи и убаво да ги знаеме алатките како тоа да се постигне. Ова го испраќам и како порака да ги охрабрам сите граѓански активисти да продолжат да го барат и своето место како прилог во нашето општество токму преку граѓанскиот сектор. Еден дел веројатно повлеков со мене. Јас за тоа се извинив на граѓанските организации. Но и треба на Република Македонија, како експерти,
времено дојдени, како што сум јас времено, во извршната власт, да одработиме едно поглавје, но и тие времено дојдени во извршната власт, а јас како политичар, реков, без граѓанските организации не можеме. Тоа отвора сериозна можност и на нови регрутации на кадри, веројатно. И затоа вака изборувам. Убаво е да го знаете тоа, и тоа е политички амбиент во владата. Благодарам. Мислам дека едно од прашањата беше токму за ова, ама ќе стигнеме до таму, а додека пред да се отидете, ќе ни кажете дали 20 или 30 милиони ќе биде буџетот во 2020. Урания Пировска е следното прашање, па Марко Трошановски, Александар Цеков и Емино на крај. Повели. Благодарам, Цикле. Господине Заев, вие во вашиот вувед веќе го спомнавте формирањето на Советот за соработка со граѓанските организации. Моето прашање се однесува токму на Советот. Точно е дека дел од предлозите на граѓанските организации што на самиот почеток беа прифатени и очекуваме да бидат имплементирани, меѓутоа потребно е да се ревидира институционалната рамка и кога станува збор за оделението за соработка со невладините организации, односно да прерасне или во сектор, па и во агенција, која што ќе представува функционална мрежа на државни службеници кои што ќе соработуваат со граѓанските организации. Мене ме интересира, како мислите да постигнете да Советот стане навистина функционален, значи да ги зајакнете неговите капацитети, дали мислите дека ќе се почитуваат, каков е вашиот став, дали ќе се почитуваат сите предлози и препораки на граѓанските организации, односно представниците на граѓанските организации кои што членуваат во Советот, а го представуваат граѓанскиот сектор во Македонија, и дали размислувате за промената на позицијата на Оделението за соработка со граѓанските организации? Веројатно за правно-формалниот аспект како тоа Оделение станува сектор, Дамјан може да објасни, но... Не можеш, а? Не, може, ама ќе трае. После. Имавме дебати внатрешни и заради тоа се зафракавам колку се ригорозни законите, нефлексибилни за нешто прагматично како потреба да го реализираме, но не е невозможно. Секако како постои волја. Прво, Советот треба да го организираме со одредени секретарски административни позиции за да функционира. Тоа значи да алоцираме средства за асистенти на самиот Совет. Оти ние може да направиме одлични дискусии, да паднат супер предлози, да излечеме супер заклучоци. Некој тоа мора да го реализира, да има фидбек од него и да знаеме кои се имплементациите. Затоа сме подготвени да во суштина ги подржиме предлозите, заради тоа што реков имате изградено кредибилитет. Не сум човек кој што дава секој пат карт бланш се што ќе предложите, дека тоа ќе биде прифатено. Но и досега тоа што било предложено било принципиелно и издржано. Сте го докажале тоа и верувам дека ќе има голема пропулзивност, односно пенетрација во идните политики на државата сеопшто. Затоа се 16 членови од граѓанските организации, 15 од самите институции. Не е доволна дури ни политичката волја на владата. Многу е важна институционалната волја на административните службеници, на раководители на сектори и оделенија, на одредени други позиции во самото наше општество да бидат доволно подготвени за да имаме вистинска имплементација на она што значи капацитетност од граѓанскиот сектор во функција на државата. Така да првото подпрашање, да, спремни сме од оделение да растеме во сектор, тоа мора да биде добро структурирано и организирано, да биде алатка за администрирање на граѓанските организации, ќе има оправданост сериозна заради тоа што милиони евра ќе се алоцират во тој правец. Советот, верувам дека ќе биде подготвен, јас сум тука за да можам да бидам и медиатор во таа расправа која што треба да биде на крајот со одредени импути кои што ќе доаѓат заради нивна реализација, оти само тоа мотивира да идеи се креира, дават предлози или слично. Јас верувам дека сето тоа што е издржано, што ќе превагнува со аргументацијата, ќе биде и на крајот прифатено од страна на одлучувањето во самиот Совет и од страна на владата и извршните тела на власта. И убеден сум дека целото тоа има добра иднина, така да сме подготвени, но сакам да знаете дека имаме одредени пречки и законски во делот на создавање на сектори, од унапредувањето на одредени алатки за нивно функционирање и слично, но не е невозможно. Со трапение доволно, чекор по чекор, со транспарентност, давање на информации, верувам дека во најкраток можен рок можеме да успееме. Благодарам.
Следната група прашања се од поврзани со планот 369 и со блупринтот на граѓанските организации. Марко Трошановски ќе има прашање од таа област. Чина. Повели Марко. Благодарам. Премиере, на кратко прашањето е да заштедам некоја минута. Планот 369, како што и покажа нашиот мониторинг, во 90% и некаде повеќе беше остварен. Она што како наоди ги добивме дека околу 50% од мерките предвидени во него суштински произлегоа од извештајот на Приве, блупринт, документот и така натаму. Значи, останува простор за адресирање на овие итни мерки кои што според документите и се потребни на Република Македонија. И од тука прашањето по оваа тема е што следи понатаму. Слушаме за план 18, што тој би содржал, кога ќе го видиме и дали и повторно ќе биде граѓанското општество консултирано по таа тема. Второто прашање се однесува на најдоброто сценарио во случај со добар исход во преговорите за името, односно од почнувањето на преговорите за приклучување кон Европската Унија. Тимот за преговарање, некаде нели пресметките се дека околу 800 лица би биле вклучени да по преговори за различни поглавја на различни нивоа од систематизација. Сведоци сме дека одливот на квалитетни кадри од различни институции на јавната сегменти на јавната администрација изминатиот период беше голем. Дел се врати, како што рековте вие, меѓутоа сепак проблемот на предизвикот на водење на преговорите е голем и бара висока експертиза. Во која мера и на каков начин, низ каков модел планирате да веќе го начнавте тоа да го регрутирате знаење од граѓанското општество кое што би помогнало нели за овој процес да оди што поефикасно и побрзо. Благодарам. Многу, многу важни прашања, посебно второто е веќе преокупација, зошто заради желбата да ќе добиеме датум за преговори и прашањето подготвени сме или не. И јас не знам да дам одговор дали сме подготвени или не. Ми кажуваат институциите имаат делумна подготвеност. Ми викаат председателе, граѓанските организации се сериозен капацитет. Добро е што другите го почувствувале тоа. Веројатно ќе чекаме да видиме како се отварат поглавијата, но знаеме дека 23-24 се меѓу првите, за да можеме да бараме соодветен институционален капацитет од неинституционален граѓански капацитет од граѓанските организации согласно областите кои што им се мисии на самите граѓански организации за кои што имат изграден капацитет. Почнав со одговорите на второто прашање. Не да сметаме, многу сметаме и верувам дека имаме доволно капацитет во граѓанските организации за да бидеме добро поставени заедно и ние со институциите да создадеме тимови кои што ќе ги совладуваат поглавијата колку што е можно побрзо и поуспешно. Оти од тоа зависи временскиот рок до полноправното членство. Сите сме свесни и не само тоа, со затварањето на поглавијата има и бенефиции за самата држава. И не е исто дали трошите 5 години за едно поглавие или за 3 години го затварат. Многу важно е тоа. Има сериозни импликации врз Македонија, буквално капацитетноста на оваа работа. Значи да, сметаме целосно на граѓанските организации во градењето на тимовите. Веројатно и заедно треба да одлучиме кој ќе биде лидер на преговорачкиот тим, така ги вика тоа, преговорачки тим. Да, за преговорите. Заедно треба да одлучиме и за тоа и заедно да ги структурираме преговорачките тимови по сите области на кои што треба да биде позиционирана Македонија. Планот 18 се уште во консултативна фаза со ЕУ. И после продолжуваме на домашно ниво секако пак со граѓанските организации. И граѓанските организации, и самите институции, тоа е логично следствен процес на втората фаза која што треба да продолжат и реформите. Веќе граѓанските организации се вклучени вака или онака во многу области. Не знам, блупринтот е составен дел од стратегијата за имплементација, односно од Советот за имплементација на стратегијата за реформи во правосудството, во Советот за јавната администрација и во многу други реформи кои што ќе следуваат во Македонија. Ние знаеме кои се целите што треба да ги постигнеме. И отприлика сме согласени со очекувањата на ЕУ. Но прашањето како ќе ги со соодветни капацитети ќе ги постигнеме тие цели и преку легислативата што треба да биде донесена, но најповеќе во имплементацијата на тоа. Така да и одговорот на првото прашање, планот 18 треба да биде составен заедно со предлозите од граѓанските организации.
се надеваме брзо, односно во текот на јуни, а прво да добиеме датум за преговори, па после ќе мислиме за групите. Мислам дека и следната група прашање, токму за ова прашање, што на два пати се начна, но не отидовме по голема длабочина, за трансферот од граѓанскиот сектор кон владата. И гледаме Бојан и Дане, борците од нашите редови во кабинетот на премиерот. А чинам Александар Цеков има прашање во таа смисла за што да очекуваме понатаму во оваа смисла. Повели Александар. Премиерот се осврна на одговорот на прашањето. Прашањето ми беше со оглед на блиските врски, односно на превземањето на граѓанските активисти во владата, дали сметате дека на некој начин ја нарушувате рамнотежата во граѓанскиот сектор, на сметка на владата се разбира и во граѓанскиот сектор поотделно, или пак сметате дека ова е добар пример на соработка помеѓу владата и граѓанскиот сектор? Јас верувам, барем за луѓето во мојот кабинет, дека сум доволно внимателен да не ги исполитизирам. Во моментот, ако ги исполитизирам, партиско-политички збора, тогаш е проблем, заради тоа што треба да ја завршиме нашата улога каде што сме влезени и да се вратиме од каде што сме дојдени. И затоа верувам дека не правам штети во граѓанскиот сектор. На крајот, нема да се очуваме за подома тоа што е донесено, ако Македонија не го употреби тоа. И се боревме сите за на крајот да му се радуваме на нешто што ќе биде опипливо за државата. И ако тоа не го постигнеме со капацитетите кои што ги има Македонија, од сите можни нивоа, така и граѓанскиот сектор, тогаш можеме само да се покаеме дека не сме искористиле се што имаме на располагање. Така да во тој сегмент верувајте потребата за да повикам луѓе. И не беше лесно тоа, разговарав се, убедувавме и со се, беше да и се помогне на државата. Јас верувам дека и понатаму ќе бидеме внимателни да не наштетиме на капацитетноста на граѓанскиот сектор, но секако тие луѓе се сметат истовремено луѓе кои што останаа во граѓанскиот сектор, а се времено ангажирани во владата. И може да бидат стварно одлична спојка за граѓанскиот сектор. Еве ќе создаваме преговарачки тимови. Јас верувам дека токму поради нив многу лесно ќе договориме од граѓански активисти и од институциите на државата. Токму поради нив, не заради друго. А ако ги немаме, на пример нив, не знам, може и ќе успееме, ама во суштина нема да ги искористиме, односно ќе бидеме резервирани, затворени кон граѓанските организации. Таквите луѓе дополнително секојдневно мотивираат политичари кои што се во владата за сензитивноста, за потребата од капацитетноста на граѓанските организации. Така да треба и вие да дадете одговор на ова прашање, но мојот одговор како политичар во владата е токму тој кој што го споделив со вас. Значи, кој е заинтересиран, нека дигне раче за работните групи. Благодарам, премиер, и последната од овие првата група прашања, од поопштите, така да речам, се однесува на корупцијата и давам збор на Емина Нурединовска од МЦМС. Повели. Благодарам. Повеќе коментар отколку прашање, барем првиот дел, или би сакала да го разберете како најдобро намерно рано предупредување за одредени состојби, бидејќи МЦМС во март го издаде својот трет поред извештај за состојбите со корупцијата во Македонија, кој што се однесува за 2017 година. И не е заснован само на перцепција, туку и на реална вклученост на граѓаните во корупција, односно на искуство, и затоа сметаме дека се многу релевантни податоците. И она што и за жал загрижувачки е дека постоја се вложени речиси сите параметри кои што ги истражуваме. Алармантен е, например, коруптивниот притисок од страна на службените лица и државните службеници кон граѓаните, кои што изнесува 36,1%, и тоа преведено во бројки е над 600.000 индивидуални посебни случаи на коруптивни дела. Наспроти ова, во 2016 година, иако зборувам нели за минатото, меѓутоа ќе видите која ми е паралелата, бидејќи перспективата на граѓаните во оваа сфера е поразлична. Во 2016 година има само 145 изречени казни или донесени пресуди од областта на корупцијата, што во проценти е 0,03%. Ова значи комплетна неефикасност на институциите во борба против корупцијата. Од друга страна, корупцијата е многу широко распространета, односно 62% од граѓаните сметаат дека државните службеници или службените лица се корумпирани. И дополнително на ова,
очекувањата за справување со корупцијата од страна на државата се многу мали, односно се скоро половина од граѓаните не очекуваат дека државата има мерки или има надеж дека ќе се справи со корупцијата. Е, она што сакам на крај да го потенцирам и што мислам дека е клучна порака до вас, и како што реков рано предупредување, е очекувањата на граѓаните во иднина дека ќе има коруптивен притисок се зголемени за 12% поени споредбено со претходната со 2016 година, односно изнесуваат многу високи 87%. Ова, ќе се согласите, не е воопшто во линија со вашите заложби за борба против корупција, она што го почнавте во 2015 година, и сметам дека час поскоро треба и владата, и вие лично да се заложите за борбата против корупцијата на вистина да биде видлива, со сите мерки и со, да не кажам, арсенал кој што го поседувате и вие и граѓанските организации, да го измениме овие очекувања на јавноста во однос на корупцијата. И ако може, само за државната корупција, која што е обезглавена, да, дали имате мерки и план како ќе се формира нова државна комисија, а тоа да не е партиско решение, односно председател на Државната комисија од редот на опозицијата? Многу важна тема. Единствено, ако успееме во таа област, Македонија може да има неколку чекори во запците на загризување напред посилни. Многу често зборувам и јавно за оваа работа и повикувам на транспарентност, на посветеност, на внимателност. Транспарентноста и отвореноста на владата е една само алатка во можноста да ја спречиме корупцијата. Донесовме веќе неколку одлуки во делот на јавните набавки, да не може да се потпише и реализира договор за јавна набавка, предходно тој да не се објави. При враќањето на данокот на додадена вредност на компаниите, каде што во минатото се јавувале корупцији, и исто така да биде целосно, транспарентно и на увид на јавност. Значи, кога граѓаните ќе може да знаат на кои фирми се враќа данокот и дали е тоа правично за сите еднакво во рокот од 30 дена, тогаш знам дека никој не може повеќе да биде со коруптивно однесување за да поврати данок. Или кога ќе видат кој е моја мајка и татко на изведувачот, значи која е фирмата, колку има вработени, по која цена е секое добро внатре во ставките во се, нема да си дозволат оние државни службеници кои што одлучуваат за ваквите работи да имат коруптивни размислувања, и тоа не е доволно. Продолжуваме понатаму. Работиме на новиот закон за антикорупција. Согласно него сакаме да ја поставиме антикорупцијската комисија. И од сега кажувам, немојте да кажете зошто пак зимате граѓански активисти. Таму политичари не треба да има. Во антикорупција, антимонополска, антидискриминаторска, кои се сите тие check and balances, што треба да ја контролират власт. Па не сме деца се, ако ја поставиме од СДСМ, и тие треба СДСМ во делот на власта да го контролират. Никогаш тоа нема да се случи. Треба да бидат независни интелектуалци, експерти, кои што, фала Богу, граѓанскиот сектор ги има изградено. Дали се активисти во граѓански организации, дали се членови на вашите управувачки органи кои што ви постојат. Мотивирајте ги да се конкурират, да се конкурират на овие места. Тие места се за граѓанскиот активизам. И тука ќе има сериозна алатка како да се избориме против корупцијата. Значи, кај мене во СДСМ знаат да не си прават бајрам на мозокот, таму нема места распределно. Го зборувам јавно тоа. Дури сум се јавувал по некои граѓански организации, следуваат конкурси. Внимавајте по тие конкурси, мотивирајте луѓе, нека се кандидираат за тие места. Затоа што само тоа е исправно. Знаете дека и во Прибе, во Пржино, договорите, секаде беа тие check and balances. Тие се многу важни за отстранувањето на корупцијата. И секако, никогаш до крај нема да ја отклониме корупцијата, но мора да ја намалиме. Кој кажуваат овие бројките, ја сежам. Веројатно секој би се наежил. Јас барам помош за оваа работа. И е треба на Македонија помош за оваа работа. Некој пат мислам дека сите кои што добија шанса да споделат одговорност во управувањето на функциите, само пари им се вратат во главата. Некој пат не знам дали е тоа така, но едно знам. Ако бидеме отворени, транспарентни, храбар ни е народа да коментира, да има увид во се,
да има отчетност. Тоа сигурно ќе помогне во борбата против корупцијата. Затоа сите можни алатки треба да ги искористиме, да успееме во тоа. Ја користам приликата, тука се граѓански организации, веројатно најголемиот број од најактивните во државата, со честни исклучоци има и други, кои што не се присутни, да си го барат своето место во одговорноста во државата. Тоа така се вика. Оти само на тој начин можеме да ги поставиме сите механизми за да градиме модерно современо општество за кое што секако сите се надеваме дека ќе очувствуваме во Македонија. Благодарам и со ова завршиме со првата рунда и ни остануваат некои 15-ти минути за втората, евентуално и 2-3 прашања на крај ако остане време, а втората е по тематски, да речеме, за роми, за лица со посебни потреби, за родови прашања и слично, па прв и оваа група би била ограничена на 1 минута прашање и брзи одговори. Па му давам збор прво на, бидејќи другите беа поголеми групи, многу повеќе прашања имаше од тие области. Мухамед Точи од ромската организација Месечина би бил прв. Повели Точи. Премиер, почитувани присутни. Ние сакаме да сме дел од реформите едно општество за сите. Тоа го прави организацијата од кај што доаѓам, а и поголем дел од граѓанските организации на ромите, со кои што ние соработуваме. Тоа го прававме тогаш, тоа го правиме и сега. Но, еднакво општество за сите не можеме да кажеме дека го има во судството, обвинителството. Ние ти еден ром во сите нивоа на обвинителство. Само еден ром во сите нивоа на судството. Судија во основен суд Гостивар. Првото прашање ми е. Како вие, со мнозинството во парламентот, како ние, како граѓанско општество, да ги убедиме нашите граѓани и меѓународната јавност за еднакво општество за сите? Второто прашање. Сите анализи покажуваат дека ромите се најдискриминирани. Дали имате план и стратегија за намалување на дискриминацијата на ромите, на зголемена инклузија во општеството, воопшто, кои мерки ги предвидувате поврзани со образование, здравство, домување, лична документација, вработување, правична и еднаква застапеност, како и слично за ромите? И колку време им за ова? Една минута. Вие не сте ограничени. Добро. Секако најранливата заедница во Македонија не е ромската заедница. Тоа е констатирано прашање во Македонија. Јас верувам дека можеме да ги исправаме слабостите на системот ако зборуваме јавно за нив и ако даваме конкретни практични примери како тоа да го спроведеме, да успееме. Зоран Заев како премиер во судство и во обвинителство малку може да помогне. Но барем јавно можем да кажам дека има алатки како можете да се изборите и вие, а и ние јавно да зборуваме за таа работа, заради тоа што и таму има системот пирамида на одлучување. И таму треба да важи и рамковен договор, и солидарност и еднаквост за сите во општеството, и, не знам, фер одлучување и правична давање на шанса за секој. И треба да правите директен притисок, тие се исто така институции кои што одговараат пред граѓаните. Треба да направиме сите заедно, да во секоја институција, да имаме чувство дека сме подеднакво важни, подеднакво вградени и слично. Лично јас ја давам подршката за секоја институција. Не е веќе дека ромите биле необразовани, дека, не знам, немале доволно школа или немале и години пракса. Не е точно, имаме. Имаме образовани роми, имаме докажени правници, имаме докажени во пракса од секој аспект и тие треба само да добијат фер, отворени шанса да влезат во системот. Ве охрабрувам за институциите кои што не се под контрола на извршната власт. Тоа се општините, не знам, правосудството, другите институции кои што не се. Директно и према нив да се борите. А према владата исто така. Во тој аспект знаете дека имаме отворено мал милион алатки внатре за да постигнеме одредени резултати. Зголемивме буџетски средства за домувањето. Донесовме одлуки со кои што само со еден документ ќе може да се издават документите на оние наши граѓани кои што ги немат како документи, а тука губат мал милион права кои што ги имат. И имаме подобрување, имаме веќе успеси во ваквите постапки. И сите други аспекти на вклученост
и на еднаквост на ромите со останатите граѓани во државата треба да ги подобруваме. Тоа е возможно секако не само со добра волја, верувам дека знаете нашата добра волја, туку со пуш. Мораме притисок да правиме по сите можни страни. Јас тоа го правам со министерот Тевдовски, кој треба да определиме плюс пари за да обезбедиме домување. Кога разговарам со министерката Царовска во делот на социјалната правда и генерално социјалните аспекти, кога зборуваме како да натераме повеќе деца во процент да ни одат на училиштата, како да им помогнеме сиромашните семејства да бидат доволно мотивирани и нивните дечиња да бидат овде. Зборувам заради тоа што најголема сиромаштијата кај ромите и најсериозна причина за недоволно образование на децата. Мораме да градиме објекти во ромските населби, како градинки, како старички домови или слично, за да имаме еднакви услови. Така да, желба постои, бидете активни, онлайн, буквално, за сите овие прашања. Верувам дека сите ќе им се радуваме на успесите во проценти, во секој аспект како ќе успеваме, за како успеси што сме затекнале и што е постигнато, правејќи годишни паралели на она што го работиме заедно. Благодарам. Сега другите групи да не обвинат за дискриминација и помалку време. Елена Кочовска од Полио Плюс, повели. Добар ден на сите. Елена Кочовска од Полио Плюс, движење против хендикеп. Мило ми е што сите сме спремни да одиме за ЕУ. Меѓутоа, патот за ЕУ, особено исто така, бара целосно и комплетно имплементирање на Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп, бидејќи ЕУ како Унија ја ратификува и ја прифати Конвенцијата како лек специјалис за заедницата на лица со хендикеп. И во овие изминати години, значи од осамостојувањето па до ден денес, некако самата заедница на лица со хендикеп постана не на маргините, него често веќе викам се симнавме под земја. Но овдека нема да поставуваме такви прашања, имам две прашања. Едно е поврзано со корупцијата и со финансирањето на граѓанските организации. Во овие изминати години од осамостојувањето на Република Македонија, голем дел новите организации на лица со хендикеп во основа се градеа и се уште се градат и исклучиво се поддржуваат исклучиво од Европска Унија и од амбасадите. Меѓутоа, како вие планирате да го прекините правилото «Divide et impera» во однос на финансирањето на така наречени инвалидски организации или организации на лица со хендикеп и да го отворите тоа чекмеќе кон сите останати организации на лица со хендикеп. И второто прашање кое што е повеќе се однесува на политичките и граѓанските права е тоа како вие, како влада, ќе овозможите поголема активна вклученост и експертиза на заедницата на лица со хендикеп во регулаторните тела и самата влада, за да може и да и помогне на владата во одењето на патот кон ЕУ, а следејќи ги принципите и правилата на Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп. Благодарам. Прво, за вклучувањето на лицата со хендикеп по сите можни институции, можеме да успееме ако и внатре во самите граѓански организации, здруженија и сојузи, ја отвориме дебатат. Ако владата се наметне да ја исправи неправдата на некои ги кажуваат окупирани сојузи, институции или слично, и тука се распределуваат парите, тогаш, ако владата тоа го направи, тогаш тоа би биле политички притисоци, мешање во нивната работа или слично. Знаете дека буџетите од прилика се обезбедени преку трути социјала распределени, дел од игрите на среќа, и во еден круг се затвараат. Ние државме состаноци како тоа да биде транспарентно, отчетно, да биде линеарно, достапно до сите и се. И таа е внатрешна дебата која ще отворе. Сакаме да ни предочите како можеме тоа да го унапредиме, подобриме и да стигне до сите. Затоа што досега сојузите се на ниво на федерации и вака се распределуваат сите нивни членки кои што ги имаат по територијата на Македонија, добиват еден мал дел, голем дел се за некаков вид на активности кои што се спроведуваат, често дискутабилни и проблематични, и сето тоа предизвикува сомничавост кај лицата со посебни потреби, со инвалидитет, со попреченост и слично, за да ги отварат вака прашањата како што и вие денеска директно тоа го отворивте.
давајте ни современи примери како постои тоа и функционира во светот. Ние сме подготвени да ваквите примери ги практикуваме во Македонија. Сме разговарале и на само. Јас, Мила Царевска, министерот Тевдовски, министерот за здравство Филипче, како да помогнеме дополнително плюс со вакви средства, ама да бидеме сигурни дека навистина тие ќе бидат имплементирани онака како што ги замислувате заради реализација на одредени проекти. И во регулаторните тела, и во сите други институции, јас гледам на лицата со инвалидитет, со попреченост, со посебни потреби, рамноправно како се сите граѓани. И треба да конкурират заради тоа што тоа се едуцирани лица. Капацитетно се подготвени. Со се, може би имат физички пречки во развојот. И им треба по соодветно суфицирано решение да стигне до работното место. Но тие го работат работното место исто како и сите други граѓани. Така да може да бидат членови на антикорупцијска комисија, членови на антимонополска, членови на антидискриминаторска, не знам за ревизија, да бидат сериозни државни ревизори во Државниот завод за ревизија. Или не знам, во сите други институции кои што се контролен механизам на извршната власт. Ве охрабрувам конкурират, да се јавувате, подршката ќе ја имате од мене, ако некаде можам да го дадам моето позитивно мислење во процесот на одлучување. Најчесто од нив парламентот ги бира. Но тоа што е мнозинство во парламентот, со кое што имам добра соработка, ќе ги добие сите моји укажувања, дека тоа е наше ветување, дека тоа е наша оврска и треба да дава шанса за рамноправна и еднаква застапеност од секој аспект на граѓаните во институциите кои што се контролни механизми.